zdravo nosite, so vas se imate. Danes pa pravim, da treba bo tisto, to skoraj se kot dnevno pripravljamo. И прва работа и основна, сите кога го гасиме светлото, го правиме следно. Втора и основна работа, сите кога ќе одиме по некои коцки на патеката, имаме некоја шема на оден, еве ви пример. И трета и основна работа е, сите прашуваме колку е часот. И после 10 секунди пак заборавваме и го прашуваме пак другиот. Еве ви пример. Абе брат, колку е сад? 8:27. А, добро, фала. И после една минута се случува следно. Абе брат, а колку беше сад? И доколку ви се допадна видеото, оставете лайк, шер и сабскрајб и поздрав. Чао!